Ја околу платите сакам да кажам дека не треба да има дилема дека ова е за нас еден од главните приоритети, дека главна борба и притисок е платите да растат. Имаме остварени резултати, тоа го кажав и во воведното излагање, дека, еве, во 2018 година, ако се гледа растот на просечната нето плата, изнесува 5,7% и тоа е тројно повисок од тоа колку растеле платите во годините претходно. Секогаш растеле некаде околу 1,9%, сега имаме тројно повисок раст, секако дека почнавме од многу ниско ниво на плати, за нас се важни бидејќи мнозинството од граѓани живее од својот труд, живее од плати, нема доход од капитал или од друго и ќе продолжиме ваков притисок да правиме. Притисок, но и поддршка за претпријатијата да отвараат подобри работни места, да инвестираат и за да практично животниот стандард на граѓаните да оди напред.